Ова видео ќе покажам како да аплодирате работи на овие хостинг сервиси, т.е. на Аплодиво. Значи прво одбирате некој файл, јас за оваа прилика одбрав еден магазин, веб юзер, тој е малку по краток файл, значи колку има тука, 35 мегабайти. Значи да не трае многу долго ова видео. Океј, значи, нели, одбираме некој торент од кој даунлодираме работи или некој сајт. Значи го вадиме овој торент, тоест во овој случај овој мој магазин. И сега, значи како се аплодира? Значи многу просто, одиме на upload форма. Значи кликаме Upload, ке ни се отвори ова страна што е тука. Одиме на оваа папка тука, ова плава го кликаме. И ке ни се отвори, значи ке го селектираме Web User. Тоест јас ке го селектирам. Кликаме тука да потврдиме Agree. Кликаме Upload. И тоа е тоа, значи таа цела филозофија. Е, сега, кај мене малку, пошто имам проблеми со, и со Windows-от, и со мои интернет провайдери, Канет, мизерни се. Значи, некогаш многу споро ми работи овој Upload, а некогаш е одличен. Значи, сега е спор, но е, се надевам ке заврши за некои 3-4 минути ова целосно, а јас до тогаш малку ќе кажам некои работи така, чисто да не биде празно. Значи, окей, да разгледаме малку. Значи, е, овој магазин е за веб юзер, нели, за некои што сакат бати работи, значи за интернет, за се и се што, нели, што ти знам. Значи тука пишува дека е 45 мегабайта, а тоа значи дека ова која ќе се аплодира, и кога ќе го поставиме, значи ние на тие наши сајтови каде ги постираме овие работи, кога некој ќе го извади тој наш файл, тоест овој магазин, пошто е 45 мегабајти, тоа нема да ни донесе некоја огромна заработка. Значи тоа оди на тој принцип: што поголем файл, поголема заработка. Значи ова е од најмали файлови, 2, 3, 4, 50 мегабайти, што носат најситна заработка. Но ова е чисто еден пример да видите како оди Upload, да не губиме време на долго видео. Едноставно, тоа е тоа, значи што поголем. Значи тука има пример од 0 до 50 мегабайти е најситно кредитирање, па од 50, не знам, до там колку, пример нека биде 100 мегабайти, е нешто малку по голема заработка, па од 100 до 250 уште поголема и така натаму. Значи така функционира ова тука. Значи ако да кажеме, можете овој веб юзер да ви го изводат 10 пати и да имате, не знам, 2 цента заработка, а може да ви изводат еден файл, некој друг файл, пример од 150 мегабайти, 2 пати да ви го изводат, да ви го даунлодират и да имате исто 2 центи. Значи, значи не е исто секој файл, значи исто не се кредитира. Значи тоа е тоа и овие
Значи сите имаат поставено свои правила според кои работат. Значи ги имат селектирано по групи. Значи прва, втора, трета, четвърта група. И сега во прва група се обично држави кои се како да кажам, најголеми, најмоќни, пример. Пример нека е Америка, нека е Велика Британија, нека е што знам Канада и нека е Германија. Значи мислам дека така е кај Applaudible. Тоа е зона А и пример зона Б, зона С, некои таму други држави. И сега ако некој ви извади од зона А, пример некој американец, ако ви извади веб юзер, и тука ќе најголема ќе е таа заработка за нас. А ако ви извади некој од држави како наши, значи што знам, Македонија, Србија, Словенија, тоа е најнебитен даунлоуд. Значи тука може, не знам, значи 10 пати да ви го извади некој овој магазин, а да имате иста заработка со некој еднаш американец што ќе го извади овој магазин. Значи едноставно така тоа функционира, но тоа не е битно. Највеќе вадат баш тие, нели, што треба. Така да, тоа е тоа. Нешто да видам. Окей, ај ке почнам да го постирам во меѓувреме додека да се заврши ова 100%. Значи секогаш го постирам на овој сајт, а од тука го ширам на други. Значи ова е во e-book категорија. Значи книги, магазини, такви работи. Топик. Најлесно е да се постира магазин. Значи наставно го овој наслов ке го копирам. Може и ова во заграда. Сега, овие имат некои чудни правила. Малко ќе го сменам ова тука. Значи го копирам оваа слика. Значи за слика користам IMG. Го правам зашто некои хостинг сервиси за слики овој сајт не ги поддржува, така да јас ова е нај прифатен хостинг сервис за слики, така да овој го користам. Окей. Значи копирам преку директ линк. Много е просто. Окей. Тук ги копирам овие информации. Дополнителни.
нова клюка. Код, къде ще го поставам той download link. Само да видим дали е готово. Некога знае да ме изневери, значи ви кажа предходно дека не ми работи добро Windows. Па мора от повторно да го се надам дека сега нема да ме изневери. Да ми направи така. И сега трябва да се отвори нова страна, къде ти му го даде той download link. Тук знае малко да потре. Се надявам дека нема нещо да... Значи, можете от тук да отберете, но аз, значи ова е то линк, URL, но аз за това, що е по-кратък линк, одам на файл менеджер и сега го найдеме, тук той е по азбучен ред. User, кликаме на него или тука новия наслов, го селектираме, копираме, десен клик, пейст и още еднъж да го затвориме овой линк, значи на код кликаме и то е, значи, готова работа, го копирам, за да го продължам да го пастим, да го ширам на други сайтови и, значи, стролам доле, кликам на Submit. И е, то е тоа, ева го овој download link, значи сега некој кој ти го, и сега, значи, тука го вадат овој наш значи овој линк, овој файл. Тука има сега некои работи небитни за сега. И тоа е тоа, значи видовце многу е просто. А во друго видео ќе објаснам малку така повеќе работи. Окей, тоа е тоа, да не губиме време. Благодарам што го